Инвеститор на овој плоштад е Центарот за развој на Планскиот Пелагониски регион, а средствата му се обезбедени преку Агенцијата за финансиска поддршка во Владата на Република Македонија. Имено за прв пат оваа година Центрите за развој на регионите во Република Македонија имаа можност да аплицираат преку Програмата за рурален развој за општините со одредени проекти кои што се од витално значење за секоја општина. Општина Кривогаштани оваа година преку Пелагонискиот плански регион доби на тендер, значи, изградба на плоштад во самата општина, чија што инвестиција е некаде околу 4,5 милиони денари или приближно 70.000 евра. Значи, во рамките на овој проект е предвидено, значи, да се уредат околу 1400 метри квадратни површина на плоштадот. Во рамките, значи, на уредувањето се опфатени урбана опрема која ќе се постави во плоштадот во Кривогаштани. Рокот за изведба на работите е 75 дена од воведувањето во работа.